Мора да знаеме дека Судскиот совет е највисокото тело кое што избира и разрешува судии. И замислете, на оваква состојба на судството, при овакви пресуди какви што ги имаме, при овакви процеси какви што ги имаме, со оваква доверба од 2% која што имаме, Судскиот совет изминативе неколку години не разрешил ниту еден судија. Има казни парични, што е вака сега не е во доменот на она кое што е сериозна обврска и надлежност на Судскиот совет, меѓутоа има некакви постапки, да речеме годишно тие добиваат 70, 80, 90 претставки за непрофесионално постапување на судиите, од нив прифаќаат неколкумина и тие ги одбиваат и на крај низ судските лавиринти со жалби, со развлекување на постапката, повторно ние доаѓаме до ситуација да ниту еден судија неколку изминати години назад не бил разрешен. Така што во овој Судски совет не може да ја промени сликата за правосудството во Република Македонија.